Драги ученици, добродојдовте во Е-училница. Моето име е Билјана Ризовска и јас сум наставник во Основното училиште „Кире Гавриловски Јане“ во Прилеп. Денешната наставна единица е наменета за учениците од трето одделение. So, let's start. Најпрво сакам да ве прашам дали некогаш со вашите другарчиња сте правеле магични трикови и сте користеле волшебни зборови? Претпоставувам дека да. Abracadabra. Do you recognize this word? Yes. Па како што можете да забележите, денес овој ден ќе ни биде на сите магичен. Цели за оваа наставна единица се да се увежба, избогати вокабуларот за деловите од телото, да се усвои песничка и на крај ќе играме игра Абракадабра. Најпрво да се потсетиме на зборовите кои што се поврзани со деловите од телото. Како што гледаме, тука имаме слики. Најпрво ќе започнеме со првиот збор, а тоа е nose. Ајде да повториме. Nose. Вториот збор веќе ни излезе, гледаме стрелките ни се на рамењата, а тоа ни е зборот shoulders. Нареден збор, како што гледаме на сликата, ни е коса или на англиски се викаше hair. На сликата наредна до hair или косата гледаме стрелка која што ни покажува прст од стапало или нога. Тоа се вика toe. Нареден збор ни е chin. Chin, според дадената стрелка, означува брада или оној дел под нашите усни кој што се наоѓа. Наредна слика гледаме глава, а глава на англиски се викаше head. Нареден збор ни е elbow. Стрелката на оваа слика ни покажува дека се работи за лакт или надлактица. Elbow. Нареден збор ни е зборот knee или колено. Гледаме стрелката, ни покажува кон коленото. Ајде уште еднаш да ги повториме зборовите. Како прв збор ни беше nose, што значи нос, shoulders, што значат рамења, hair, што значи коса, toe, што значи прст на стапало или на нога, chin, што значи брада, head, што значи глава, elbow, што значи лакт, и на крај имаме knee или колено. Одиме понатаму. Ајде сега да ја слушнеме песничката која што е составена од волшебни зборови и би ве замолила да ги запомните или забележите тие волшебни зборови кои што се користат во песничката во тетратка или на некој лист. Па да започнеме. I make two circles, then one more. Touch my nose and then the floor. Here's the first spell we will try. Abracadabra, you will fly. Just two circles in the air. One down here and one up there. Touch your shoulder, then your shoe. Abracadabra, you turn blue. I think I know what's going wrong. So chant with me, sing along. One, two, three, four circles in the air. Abracadabra, you've got no hair. Let's hold it together, here we go. Make big circles head to toe. Touch your chin, then your nose. Abracadabra, and your head grows. Let's try one more time and see if the spell will work for me. Touch your elbow, then your knee. Abracadabra, you're a bumblebee. The spells don't work, but we're okay. It isn't real, it's only play. We've had some fun with our silly game. Abracadabra, and we're just the same. Во песничкава забележавме дека момчето кое што ги прави магиите кажува неколку видови на волшебства или волшебни зборови со кои што прави магија некаква. Но дали на крај му успева магијата? Колку што забележавме во песничката и во видеото, него не му успеа ниту еден волшебен збор. Е, сега одиме понатаму да видиме она што ви реков да го забележите или да го запомните како волшебни зборови или да ги запишете од песничката. Сега ќе ги имаме во една игра, односно да ги распоредиме кој волшебен збор беше прв, кој беше втор, кој беше трет. Значи, треба да ги подредиме со ред оние волшебни зборови кои што беа споменати во песничката, но редоследно. Значи, најпрво имаме тука пример дадено под број 1, number 1, "Abracadabra, you will fly." Одиме понатаму, после ова волшебство, односно волшебен збор, нареден волшебен збор, што мислите, кој би бил? "Abracadabra, you've got no hair. Abracadabra, you're a bumblebee", каде што мачорот стануваше пчеличка. "Abracadabra, and we're just the same", каде што кажува дека не му успева волшебството и остануваат исти со неговиот другар. "Abracadabra, you turn blue", каде што мачорот се менува во сина боја. "Abracadabra, and your head grows." И каде што на мачорот му расте главата. Што мислите сега, кое би било по ред после "Abracadabra, you will fly"? I think it's "You turn blue". Okay. Number 3. Под број 3, што мислите? "Abracadabra, you've got no hair." Okay, the next one. Number 4. "Abracadabra, and your head grows." Okay, next one. Number 5, "Abracadabra, you're a bumblebee." Okay, and the last one, "Abracadabra, we are just the same." Thanks for watching.